Судството е постојано во фокусот на јавноста поради случувањата во и околу него, но и очекувањата каква улога тоа ќе преземе во расчистувањето на политичката криза во земјава. Топ тема на ваша страна во тој контекст на социјалните мрежи побара став за тоа кои треба да се приоритетите во новиот мандат на претседателот на Врховниот суд на Македонија. Одговорот кој го добивме од Сашо Мержановски дека Врховниот суд теоретски треба да биде она што е највисок суд во земјава, да остварува правна заштита по правни лекови и судење во разумен рок, а не да биде параван за потенцијални злоупотреби и одлагање на предмети. Повеќе одговори добивме на прашањето за тоа дали Врховниот суд се меша во работата на СЈО и дали бомбите треба да се доказ во постапките пред суд. Твитерџијата Гусринг смета дека се додека не се случи распуштање и реизбор на судството, ќе останат притисоците и мешањето на Врховниот суд врз работата на СЈО, а според него дел од бомбите треба да се сметаат за докази додека дел за индици. Бојан Петровски пак ни одговори дека судот не сме да применува двојни аршини. Тој постави и прашање: ако стекнат телефонски разговор се користи како доказ во шпион, зошто бомбите да не можат да бидат доказ? И Сафет Зекири смета дека треба бомбите да бидат доказ на суд, со објаснување дека ако Facebook пости некоја слика може да биде доказ, потврз доказ од бомбите нема. Селма Лимани пак напиша: бомбите се реалност и од нив нема бегање, додека твитерџијата потпишан како ваму таму онаму исто така е на став дека тие треба да се земат предвид. Одговорот на Clearmind е дека не смее поинаку. Валетина исто така не гледа причина зошто бомбите не би биле доказ, бидејќи како што напиша, во нив има индикации кои посочуваат активности кои подлежат на понатамошни истраги од ликови кои се веќе во разговорите. Впрочем, СЈО за тоа и беше формирано, констатира таа. Твитерџијата потпишан како Раке исто така смета дека треба да се доказ, но констатира дека во Сваровски судството нема да бидат доказ. Твитерџијата Алтер Гела пак е на став дека бомбите сами по себе не се доволни, но од нив треба да се почне постапка за истражување. Судството е инаку една од клучните области за кои со години Европската унија и меѓународниот фактор бараат спроведување на темелни реформи во насока на негова независност, деполитизација и професионализација.